Пошто на почетокот на новата година, ево, домаќини ни се претставници на Министерството за одбрана, на чело со министерот, господинот Јолевски. За што се работи? Ние од крајот на минатата година ја интензивиравме комуникацијата со Министерството. На иницијатива на министерот разговаравме неколку пати околу јавните набавки како значаен сегмент во работењето на Министерството за одбрана и интересот нормално на Стопанската комора како асоцијација на најголемите компании во Македонија кои што учествуваат на јавните набавки, како тој систем да се подобри, како да функционира и како понатака да се продолжи. Бидејќи е значаен сегмент, ние ставивме акцент на тоа и се договоривме на почетокот на секоја година, од сега понатаму, Министерството за одбрана пред компаниите на членки на Стопанската комора на Македонија да ги изложува своите проекции по прашањето за јавни набавки за целата тековна година. Така да денеска ќе присуствувате на тој настан на кој што компаниите кои што учествувале или кои што имаат интерес да учествуваат во работата и во јавните набавки на Министерството за одбрана на Република Македонија, денеска ќе имаат можност со репрезентативен број претставници на Министерството на одбрана да поразговараат, непосредно да се информираат, да ги слушнат проекциите, иако доколку има некои нејасноти да бидат расчистени, како би можело тоа понатака да се развива. Иначе, прашањето на јавните набавки ќе биде третирано во нашата работа и во понатамошниот период. Вие знаете, ја информиравме јавноста дека на 17 февруари имаме голема меѓународна конференција со поддршка на германските комори за прашањето на јавните набавки, затоа што го сметаме за сериозен сегмент во работењето, бидејќи имаме искуство зад нас, ги знаеме проблемите кои што можат да настанат, интересот на компаниите за тоа нормално е голем, така да ние ќе го третираме тоа прашање и ќе ги подобруваме условите све во интерес на подоброто функционирање на нашите компании. Затоа сакам, ево, јавно да му се заблагодарам на Министерството и на министерот што на тој пат не следат и кооперативно учествуваат во изнаоѓањето на најдобрите решенија. Благодарам. Имаме можност денеска да ја презентираме програмата за јавни набавки за оваа година од страна на Министерството за одбрана и Армијата Република Македонија. Сметаме дека финансирањето на функционирањето на Армијата Република Македонија доаѓа од македонските даночни обврзници и на некој начин наша патриотска должност е што поголем дел од тие средства да ги вратиме назад во македонската економија. Сега ќе размениме мислења, односно ќе ги информираме кои се плановите за набавка на Министерството за одбрана и Армијата Република Македонија во текот на оваа година, со цел што повеќе македонски компании да се јават на овие тендери и се разбира, ако имаат најповолни услови, да ги добијат овие тендери. Како што кажа претседателот на комората, оваа средба очекуваме да биде традиционална. Секоја година на почетокот на годината сакаме да информираме македонската економија за нашите планови. Инаку ова е трета средба во релативно краток период од скоро месец и пол, со цел да оваа соработка понатаму ја зајакнеме.